Штипјани не се откажаа од пазарување и во врнежливо време. Пазарот во Штип и денес жив и полн. Додека дождот не престануваше да врне, граѓаните на Штип продолжија со своите дневни пазарувања, барајќи најсвежи производи од локалните земјоделци. Најголем интерес овој петок кај купувачите имаше на свежите пиперки и домати, кои беа најпродаваните производи денес. За тоа дали е скапо или не, граѓаните велат дека тоа зависи од длабочината на џебот. И така, и така. Има и поскапо, има и поевтино. Спрема примање? Е, па, горе-доле вртиме неволе, ајде. Тоа е. Мора да се јаде. Мора да се јаде, тоа е скапо, евтино. Па се нешто, од се си назема помалку и заврши работа. Пиперче, патлиџанче, крставичка, кромитче, се. Сега се јадат. Е, така, ќе јадеме. Дождо не ве спречи да не дојде? Арно си е времето, дождо си е, во беречет е. Не ве спречи да дојде? Не, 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 блиску живеам јас. Како и овај петок, и овај петок. Е, и секој петок? Да. Ќе си има ли да се земе од се по нешто? Па, оно е основно што е, ќе го земеме. Другото? Другото, ако има пари, ќе земеме, ако не. Па ќе земеме патлиџанче, крставица, тезелка, пиперче, тие основни работи. Има избор, има. Само пари да има. Времето не ве спречи? Е, па сега, не, не спречи, мора, што јадењето што мора да се зима, мора да се зима. Па, прилично скапо, ама пензиите ќе дадат скоро и ќе биде. За продавачите цените и овој петок реални. Според нив овој петок послаба е побарувачката на овошјето, а зголемена на зеленчукот, особено на доматите. Сега, за сега, вака како што е времето, сме расположени, очекуваме дека луѓето ќе излезат. Ако е врнжливо. Доаѓаат? Доаѓаат. Не ги спречува? Не ги спречува дожд. Штипјани се цврсти. Цврсти. Што се бара денеска, еве? Денеска најмногу се бара јагодата, се бара добар патлиџан, се бара добар пипер, па општо земано зеленчук. Овошјето? Овошјето сега за сега послабо. Што зимате од овошје? Од овошје портокал, лимон, па и тоа и имаме, да ви кажам искрено. Кај нас јаболката сега веќе полека, полека забира. Сега има. Има производство, еве, имајќи предвид, имаше и град, имаше лоши. Има, има и ќе има. Нонстоп ќе има. Ќе има. Нема што да стравува. Да се надеваме, воопшто не треба штипјани да страхуваат. Инаку овој петок за прв пат започна да се продава и црешата, но истата беше под висока цена за граѓаните, па истата се само одминуваше.